Добар ден, драги ученици! Јас сум Снежана Петарска, оделински наставник во Основното училиште Димитар Поп Георгиев Беровски во Ѓорче Петров. Денеска ќе го следиме часот по македонски јазик за трето оделение со наставната содржина реченица. Што треба да научиме? Цели кои треба да ги постигнеме. Да знаете што е реченица, да разликувате расказна, прашална и извична реченица, да составувате правилно реченица и правилно да ги подредувате зборовите во реченицата. Најпрво да се потсетиме што е реченица и од што е составена. Реченицата е составена од зборови кои треба да ги поврзаме за да искажеме некоја завршена мисла. Пример, дедото вози автомобил. Оваа реченица е составена од три зборови. Дедо вози автомобил. Со што започнува и завршува секоја реченица? Секоја реченица започнува со голема буква, а завршува со интерпункцијски знак, точка, прашалник, извичник. Сега да објасниме кои се расказни реченици, кои се прашални реченици и кои се извични реченици. Расказните реченици се реченици со кои нешто се раскажува. Например, детето јаде чоколадна торта. Тука можеме да видиме дека на почетокот на реченицата започнува со голема буква, а крајот на реченицата завршува со интерпункцијскиот знак точка. Тоа значи дека оваа реченица е расказна реченица и во неа нешто се раскажува. Прашалните реченици се оние со кои нешто прашуваме и започнуваат со прашални зборчиња. Кој, каде, што, зошто и слично. Например, кој игра со топка? Тука можеме да видиме дека исто така почетокот на реченицата ни започнува со голема буква, а крајот на реченицата ни завршува со интерпункцијски знак прашалник, што значи дека оваа реченица е прашална реченица, бидејќи со неа прашуваме нешто. Кој игра со топка? Извичните реченици пак се оние реченици со кои се изразува некое чувство или реакција. Возбуда, радост, чудење, лутина, изненадување. Например, ајде да играме со топка. Во оваа реченица можеме да видиме дека исто така започнува со голема буква почетокот на реченицата, а крајот на реченицата завршува со интерпункцијскиот знак извичник. Тоа значи дека оваа реченица е извична реченица, бидејќи со неа извикуваме, односно се изразува некое чувство, во оваа реченица се изразува чувството на возбуда. Сега да повториме што научивме. Научивме што е реченица, да разликуваме расказна, прашална и извична реченица и правилно да составуваме реченица. Ваша задача е внимателно да ја разгледате сликата и да запишете по една расказна, прашална и извична реченица. Ви благодарам на вниманието.